Кој би помислил дека можете да го користите Netflix за борба против криминалот? Да, добро слушнавте. Германија сака да го подари Netflix во замена за ножеви. Еве за што се работи. Во Германија е предложена програма која ќе ги награди граѓаните со годишна претплата на Netflix, доколку ги предаат своите ножеви во нелегална сопственост на полицијата. Зошто баш Netflix? Преклопните ножеви, така наречени пеперутка, може да се купат во Германија за помалку од 20 евра, додека годишната претплата на Netflix е околу 200 евра, што може да ги натера луѓето да ги вратат ножевите. Во Германија зачестија нападите со нож. И покрај тоа што Германија има строги закони за оружје, според полициската статистика во 2023 година биле пријавени повеќе од 13.500 напади со нож, што е значително зголемување во споредба со претходната година. Јохен Копелке, претставник на германскиот полициски синдикат, ја предложи идејата како начин за борба против зголемениот број напади со нож во земјата. Тој тврдеше дека едногодишната бесплатна претплата на Netflix може да ги поттикне луѓето да ги предадат своите ножеви. И како ви звучи ова?